Кој спие? Нека стане, нека месе колачиња, колачиња за дечиња, ако нема колачиња, нека даде орочиња. Утрово сите домаќинки со радост ги дочекаа коледарчињата кои со песни од врата на врата го најавија Христовото раѓање. За убавата вест ги даруваа со колачиња, ореви, костени и по некоја паричка. Ако нема минелчиња, нека даде динарчиња. Ако нема динарчиња, џамо на парчиња. Откако ќе ги наполнеа торбите со посластици, децата продолжуваа понатаму за да ја шират радосната вест. На Коледа рано наутро стануваме и одиме по куќите да го прославиме празникот, по тоа што пееме коледарски песни и домаќинките нас не послужуваат овошје, оросчиња и многу повише. И ние пееме коледарски песни, но потоа вечерта е Бадник, кога навистина се раѓа Исус Христос, нашиот Спасител. Домаќинките ги испочитуваа обичаите кои се негуваат со векови. За нив полниот двор со дечиња кои во еден глас ги пеат коледарските песни е предвесник дека годината ќе биде среќна и берекетна. Денеска е најубавиот ден, кога децата се во нашите дворови, чувството е преголемо за нив и за нас возрасните. За домаќинките полните дворови со деца значи берекет, здравје, Господ нека дава на сите успех на дечињата и многу среќа. Пеејќи ја песната за вечниот Бог, над 500 дечиња со ѕвезди во рацете, утринава и во Штип го најавија Христовото раѓање. Тие беа дел од Бадниковата поворка, која се одржува осма година по ред.